А новата апликација што е во заедно во соработка со меѓународната организација на трудот, таму има пријави анонимно, пријави за друг, пријави за себе. Таа апликација која ќе ја пуштите, таа стига до Сојузот на синдикатите на Македонија и до Државниот трудов инспекторат. Ако не се постапува по таа, што нема шанси бидејќи двата органа ја гледаат и ние како синдикати и како Државниот трудов инспекторат, и ако не се постапува таа портокалова станува, па црвене, црвени, на крај се уклучува алармот зашто не се постапува. Што значи, нема шанси да не искочи Државниот трудов инспекторат и ни одговара лично нас, како Сојуз на синдикати на Македонија, како постапили, ние читаме. Ако е нешто прескокнато, па ние ги враќаме и имаме одлична соработка и со директорката, и со инспекторите, но пак ја кажам, ние сме мониторингот врз нив, бидејќи, едно е која ќе те представува адвокат или кој ќе ја земеш работата во сферација, а друга е која е некоја работничка организација. Тоа трае ковид пандемијава, ќе работиме за сите каде што се прекршени правата од работен однос. Но намо каде што сме помогнале, верувајте ми, има и на нашата фејсбук страна каде што сме помогнале, каде што има во живо како по кој пат сме иделе, да го објасниме тоа во соработка, пак ќе кажам со ДИТИ и МОТ, сите пристапуваат кон синдикално организирање. И затоа јас ги замолам и работниците и граѓаните и сите останати да дадат шанса ново ССМ, ново раководство, бидејќи на вистина целта и идеологијата со која сме пристапиле да помогнеме на работникот, бидејќи многу нешта не се гарантираат во законот за работниците и колективните договори, но не се применуваат првен зошто, бидејќи ние дел од работниците и нема потреба да бидат да знаат, бидејќи синдикатот се грижи за тие работи, едноставно треба да се приклучат на синдикатот и да ставиме рака таму и да се почитуваат тие работнички права и све што е пропишано во колективен договор и закон за работивност. По таа е таа пријава на тој и тој ден каде што стигнала и гледаме дека е кршење на работничко право од работен однос, бараме со преставка, значи подхитно во рок 7 дена да се интервенира. Иде инспекторот од регионот или не знам од главниот град и ни пишува дека на тој се извршил водреден инспекцијски надвор по основ на тоа и се прекршено или не е прекршено тоа. Ние ако гледаме дека нешто сака да се измрда работата, ние сме организација 105 години више. Имаме преку 7-8 правника во сојузот, економисти. Настапуваме и викаме не во членот тој, во членот тој и ја враќаме. Но до сега сме немале такви примери, бидејќи кога имаш мониторинг, зборам и за нас истото, имаме намо каде што работникот не се појавил 5 дена работа, бара се врати.